вечер. Овие пролетни денови, пред 6 години, од етноско кале Македонија влегуваше во шпицот на војниот конфликт. Веројатно е прекусно време за залечување на раните и за личните травми. Може би побрзо ја развивме колективната свест дека со Украинска војна не се стигнува до меѓуетничка толеранција и општество на различности. До сега главно на темата што ни се случи 2001 година ги слушавме политичарите. Вечерова во чуму, едни крај други, борците на ОНА и борците од составот на македонските безбедности сили. Ќе се обидеме со нивниот збор да се опишат борбите, жртвите, целите и мотивите. Дали политичарите со своите манипулации и колку нивните генерали со своите штабски игри заборавија на своите војници? А борци беа од специјалци до бизнесмени, од актери до криминалци. Што тоа на Македонија и се случи 2001 година? Имате милион верзии. Секој на свој начин ги интерпретира случувањата на конфликтите што беа белек за македонската ситуација во која се бараше излез. Се разбира, овој пат жаргонот нема да биде ни политички, ниту реторички, може би јасен, така како што некој се обидува да каже, да напише или да анализира. Прекусо е времето и за некаква, условно кажам, историска дистанца во која би можело да се даде јасна представа дали на Македонија и се случи конфликт, војна. Сум бил на илјадници вакви тематски округли маси на кои ова прашање нон-стоп лепдеше. Вечерашните гости мои би требало да ви бидат представени ни светлото на нивните видувања. Што на Македонија и се случи Поткале, во Липково, во Арачиново, во Вејце, во Карпалак, синонимите на одредени конфликтности во Љуботен, синонимите на конфликтноста во Македонија и разврската. Се разбира како пообичај, што ваква тема која е деликатна и која е на границата на етничноста или меѓуетничката толеранција, обично пишувате сите. И овој пат тоа ми се случи. На прашањето што обично го поставуваме на интернет за темата што вечерова ја обработуваме, еве само неколку одговори. Ние македонците сме свесни дека треба да живееме со малцинствата. Затоа и напишав дека повеќе не е важно кој за што се борел, туку кој за што денес се бори. Ако пред 6 години малцинствата немаа права, дали денес и ден денеска немаат права? Напишал Игор Механџиски Куманово. Турците и ромите не се бореа со албанците, зарем албанците заборавиа дека од Косово ги исчистија сите роми. Ги избркаа дури и од камповите за прифат на бегалците од Косово во Македонија. Заборавивте ли? Емил Сарав, Скопје. Арнант од Скопје ми напишал. Тој што се бореше на овие простори знае и јасно му е зашто се бореше. Само нека се види уставот тогаш и сега. Правата на езидниците се темел на таа војна. Јасно им кажавме не на поделбите, сега пак борбата почнува без пушки, а некои пак лелекаат зошто за нешто заедничко им треба партнер. Енвер Тафили, Тетово, Македонија. Драган од Шведска, сега Македонија, откако го има рамковниот договор, ки игра како што ќе и свират, а свирачите се големите сили за жал. И како што Драган ми напишал, веројатно и јас би требало да кажам, не би навлегувал повеќе, бидејќи оваа тема нема крај. Низиниот почеток ќе го видите низ дебатата во емисијава Чумо, во која говорат непосредните актери на Рововската битка, во кој луѓето кои вечерва пред стартот се поздравија, може би и не се догледува или може би се знаја, но пука едни кон други. Што тоа на Македонија се случи? Следете го Чуму, по ЕПП се враќаме со нивните искажувања. Чуму, војниот конфликт 2001 година. Како на него гледаат непосредните учесници, борците кои се спротивствуваа во тие моменти и кои со денешниот ракус, секој од нив поединечно или може би заеднички мисла дека се бореа за Македонија. Мои вечерашни гости, од мојата десна страна,
Абеден Зумбери Куманово, Ферат Несими Тето, добро вечер за вас. Од мојата лева страна Стојан Чангелов, кој обично се представува со генерал. Како генерали? Не се представувам, јас сум генерал-майор Стојан Чангелов. И се уште сте? Да, со решение на министерот за внатрешни работи од 2002 година. Добро. Асо Стојановски, шеф на Унијата на бранители на Македонија. Така ли би можел да ја представите? Председател на Унијата на бранители. Добро. Ова што го имате е за повечување на... Така, како на... последица на војниот конфликт, за да може да се разбереме по-добро. Ме гледате во ова или ме слушате доволно? Комбинирано. Комбинирано. Нешто многу гласни сте која се видов пред некој ден, викам, многу потивки да бидете. Последица на 2001. И Оливер Пановски, Сдружение на бранителите Карпалак, учесници на Карпалак. Мој гостин вечерова е Дамјан Стојановски, од десната страна, човек кој е генерален секретар на Невладината за сите деца во светот, но кој обично се занимава и со прашањата на мирнодопското решавање на конфликтите. Како ви изгледа од оваа димензија на непосредното ракување, овие борци кои се гледаа, кои говореа со куршуми, кои успеат да се ракуваат и немаат никакви предрасуди на тој план? Тоа е суштината, треба да разговараат. Да, тоа е суштината на Република Македонија. Значи, со рамковниот договор, со затворањето на тие папки, тоа е суштината. Мултиетничноста се карактеризира со дефинирање на рамноправни заедници во Република Македонија. И тие заедници мора да функционираат во оваа држава, ако сакаме, и ја сакаме Република Македонија како држава во Европска Унија и во сите нејзини интегративни процеси. Добро, разбравме генерал Ангелов. Вие сте полициски оперативец, еден од резервистите бранители. Што работеше Несими пред да замине? Исто професор во гимназија, Кирил Печинович Тетово. Јас сум ликовен уметник. Сум студирал во Скопје, тука сум продолжил и постдипломски студии, наскоро ќе магистрирам. Знаете ли дека под Кале, кој ќе пукне, дека е тоа почеток на војната? Па, почеток на конфликта, на војна не сум размислил дека ќе се прошири до таа мера. Мислев дека политиката ќе биде толку флексибилна, дека на време ќе реагирати и ќе престанеше тоа. Зумбери, вие сте семејство кое има отприлике најмногу жртви дадено во конфликтот. Кога се правеа барикадите во Ваксинци и Ступчени, бевте свесте дека може речеси половина или една десетина од семејството да ви загине? Нормално дека бевме свесни на тоа. Се знае, секоја војна се знае дека донесе последици, но пред тоа требаше да се каже мотивот зашто дојде до тоа, зашто општина Липково да се прогласи како слободна зона. Ако се бара тоа, значи да се покаже мотивот зашто е дојдено до тоа, тоа е друга тема. А она, тоа што го викате вие дека дали сте размислувале дека ќе изгубите луѓе, тоа е било сигурно така. Затоа и сите фамилии беа сместени во подрумите. Колку можевме, успеавме да ги... Од кај знаете да пукате? Како мислите од кој знаете? Кај научите да пукате? Па нормално, секој човек кога има зор се учи. Бевме војска, сите сме служили војска. Ангело, дали ви се случило да ги знаете овие луѓе, у кои веројатно во некој од борбите сте можеле да пукате? Бевте во Рачино, бевте во... Тето, бевте во Липковскиот крај. Знаете, например, дека од другата страна може Зумбери да вие? Мене ми е седно кој од другата страна. Немате никакви предрасуди. Имате наредба, морате да извршите. Не, јас од другата страна имав непријател, кој што требаше да се унеспособи. И ми беше седно дали е тоа Зумбери, па може да биде и Мирко, може да биде и некој мој имењак Стојан. Јас бев представник на легитимните македонски безбедностни сили. Бев обучуван долги години за да ја вршам таа професија. Мене војувањето ми беше професија, така што нема воопшто предрасуди кој од другата страна. Со тоа што, кога се гледам господинот, не чувствувам никаква омраза кон него. А секако дека, ако тогаш било од другата страна, можел да загине од некој мој куршум, исто како што јас можел да загинам од некој негов куршум.
И бехте во Радуша, во испоставата кога почнуваа тие прегрупирања во кои македонските безбедностни сили тврде дека доаѓаат косовци, дека полицијската станица е во деликатна ситуација, дека сте во засед, дека ќе бидете, речиси, препуштени на милост и немилост на борците на ОНА. Така, со оглед на тоа да извршив работни задачи во пограничен поезд Лабичко, обезбедување на Република Македонија кон северната граница во делот на Косово, и имавме сознание, благовремено добивавме известување дека се преминува границата на Црно и очекувавме дека нешто ќе се деси. Предходно се подготвуваше добро осмислена тактика и теорија на веројатно борците на ОНА, кои што беа инфилтрирани во селото. Граѓаните во прво време настојуваа да формираат селски стражи, за да можат во дворце, во Радуша и Свилере Расче, да можат да се одбранат. Дали денеска кога гледате масуси во парламентот, так, знаете со кого бевте тога соочени? Така, ние додека вршевме службата, ние бевме под председател на ДУИ. Така, многу блиски бевме со местното население и нема никакви забелешки на нас. Меѓутоа, по на заседа 23.6.2001 година, во која што од другата страна беше именуваниот господин, нели ние повеќе немаме никаков контакт и немаше тој ни таа чест по влегувањето него во парламентот да дојдам јас пред собрание да го обезбедувам парламентот, бидејќи во него беа всушност влезени терористи. За мене беше нелогично тоа директно од шума да влезеш во парламентот. Јас сум овој речник на политичарите терористи, од тогаш ви остана? Така, значи ние ја следевме меѓународната заедница на нивните кажување во почетокот, кажува дека се работи за криминални банди и не ни очекуваме дека ќе иде војна до души. Како ги третирате вие противниците на македонските безбедностни сили, како непријатели, како крвници? Како противниците на македонските безбедностни сили? Ние само можеме да им честитаме што без да анализират навлегле во таква каша да пукат во својот народ. И едноставно не ги окривиме тие што биле наредени да пукат, туку самите политичари кои дале такви наредби. Дали во тие политичари ги сметате и своите, да речем условно? Сите политичари се исти, сите имат иста цел да доаѓат на власт и што подолго да бидат во таа власт. Господин Зумбели, дали некој од семејството ве обвинил, бидејќи сте најекспониран, што толку жртви паднаа со гранатирањето во подрумот каде што беше речиси половина од семејството сместено? Не, мене не ме обвинуваат затоа, бидејќи се свесни зашто дојде до тоа. Јас ви рекав дека мотивот за влегување во војна беше многу јак, и затоа едно време, например, долго време таа мотивација не натера ние да се облекуваме во војна униформа и да се усвари не да се да објавиме војна на држава, него самата држава ни објави војна на нас. До таа војна дојде дури тогаш кога уште од прво донесениот устав, кога им беше до знаење на политичарите дека самите албанци не го гласаат тој устав, дури тогаш треба малку свесно да ги сваѓат и работи и да преземат некои чекори за да седнат на маса и стварно да видат што е проблема. Колку време тогаш складиравте храна и оружје? Па тоа... Војна тајна? Војна тајна, да. Поштовани гледачи, следите мисијата Чума во кој борците на конфликтот, без оглед дали се ги назначуваме припадници на ОНА или припадници на безбедностни сили, вечерва едни наспроти други. Но наспроти куршумот говорат со силината на зборот. Еве како новинарите се обидува да направат една приказна во Чуму врзана со паралелни искажувања на луѓе на страдалници од војниот конфликт 2001 година. Судбина на страдалниците, физичко уништување, психичко черечење многу поболно од раните на телото. Загубата на најмилите е мачилиште за овие сомелени човечки души. Единицата се собра, него, тој беше заменик командант последен месец, кажува, ќе одам Тетово. И вечерта пред да замениме влезаем.
се обедувавле, нечеше да зборува, нечеше да тоа. Нечеше да слушате. Јас одам и готово. Që ishme këtu të kushërini jam, në podrom, ishme grumbullu këtë familja dhe na ishme shumë të vogli. Edhe nuk e dinim që shfar të ndodhë. Grumbullu ishme si familje, prindrit ishin të largum, se di mirëshin me do problemi që unë kam qenë shumë e vogli edhe nuk i kam kuptu se që shka janë të organizu. Kame në sërci po 6 godini, bolgata ne umira. Gji grebe Lugjevo ne im dava mirë. Семејството на Умовски го изгуби синот, братот, таткото Нане. 8 август, како вчера да беше се подсеќа 84 годишниот Чичко Ѓоргија, за смртта на синот разбрал на радио. Масакрирани беа 10-те прилепски бранители кај Карпалак. Куму ми се зеле? Шо ќе лапаш? Шо во лапаш? Сето црни го. От тога до сега. Тога имав 78 години, не знам шо е таблета. От тога навам. Само со лекарства. Не сте шо напредете. Рейхан не знаела зошто со сестра и со уште 70-тина жени, деца и старци ја однеле во подрумот кај роднините таа ноќ. Била мала, имала само 10 години. Сите лежеле на земја. Тишината во преполната подрумска соба ја нарушувал големиот татнеш кој доаѓал од надвор. Pranë motrës time, edhe ajo ka qenë e plagusur në krajën e shmajt, unë e djatën, edhe mirë po, unë e kam pos fatë. Në realitet ajo ka pos fatë se ka shku në gjenet, edhe unë e tash ka mejtë këtu në këtë dunja. Shpar në ka ndohë, se do mos familjes tonë, tash se di që shemi të jetu, unë e thjeshtë, si jam jetë, së pëm jetu atjeshtë, jam shumë e dëshpërumë për jetës, zdizere, tash në, tash për kuptoj. Mungesën e motrës, s'ka mujtë me kuptu. Колку беа такви како Чичко Ѓоргија или како Рейхан, на кои 2001 година им го промени животот за секогаш? Слупчане, Кумановското село кое за време на кризата во 2001 беше едно од најголемите упоришта на она. Матејче Липково, селце Гермо, Гајре, Шипковица, Арачиново, масакрите кај Карпалак, Вејце, Луботенски, Бачила. Дали само статистика на имени и безимени загинати? Какво е секојдневието на луѓето во сенката на војната? Ту сапону курџон хич сапону. Хајван тупен, швиет на хупен, нато на хупен, курџон знакан понуневе. Кто јан те кширшти веч, теренен е тетовос, куманова те пошт, кту неве на канлон шкрат. Пршка му бон кјо кшту, нашти джиним една на, нук јеми... Gjin të edhër, edhe na imi gjin sukur ato a gjematon, edhe na keton. Državat ushte vetuve. Stanojte, nese do delenim. Nekoj zeloja, nekoj ne. Nekoj se grada, nekoj gji brka od rabota, nekoj gji vrabotula. Konkretno za našata familija. Pa izgledi spomenik tamo. Господин Зимбери, да. Дали воопшто на Рајхане сте ја кажале сторијата за жртвите што семејството ги дава? Она сама ги доживе во 24. мај 2001. Она беше во тој подрум каде загинаа 10 членови од мојата фамилија и самата Рајхана беше ранета и уште 30 други членови од мојата фамилија. Свеста дека дали треба да се остане или цело време војската што бараше да се луѓето од село, да го напуштат селото, да одат надвор, беше страх затоа што неколку фамилија, оние кои го напуштаа селото, беа пречекани од безбедностните сили во пунктовите и беа тешко малтретирани, кај што имаше и умрени луѓе од тешкото малтретирање, значи само од Ступчане, двајца после војната умре од малтретирање што беа и оджата од вакцинце.
И значи они чуле дека во пунктовите самата полиција ги малтретира цивилното население и застана да ги чуваат своите прагови. Е сега господинот спомна тероризам, не знам што. Не знам, јас би го прашал вака людски, не знам дали е тероризам тој што го чува својот праг на својата куќа, дали е тероризам тој што од Паланка на пример доаѓа во Ступчене да ме уништи мене и целата моја фамилија. Ангелов. Па, јас не се согласувам со неговата теза, затоа што 2001 година во Македонија беше мирно. Се сеќавам дека токму тогаш, тогашната влада го продаде Телекомот. И Македонија очекува многу убави моменти. Имаше доволно пари, имаше проекти за изградба на разни објекти, за ревитализација на државата. Одеднаш, додека траеше тој мир, се огласија некои луѓе во маскирни униформи во районот на селото Танушевци и вашата екипа ја киднапира, односно ја задржа. Кои беа тие луѓи, што бара? Борци за човекови права во маскирна униформа во планина. Кога смеќе тие човекови права, според тогашните меѓународни стандарди, Македонија од сите меѓународни субјекти беше пофалувана како држава каде што албанското малцинство ужива највисоки права. За споредба, македонците кои права ги уживат во Грција, во Бугарија, во Албанија. Да не говориме со речникот на политичарите, зашто мислам дека сте се извештиле и на тој план. Меѓутоа, јас сакам да ве прашам директно. Кој ви даваше наредба да пукате? Како вие ги дававте наредбите да се пукаат? Знаете ли дека во тој момент, како што вели господин Десини, пукавте во довчерашните ваши сограѓани? Вака, јас самиот лично, а и убеден сум дека сите мои колеги, оние професионалци кои што работеа во безбедносните сили, никогаш не пука во невооружени цивили и воопшто во цивили, без разлика дали се стари, дали се деца. Значи, да се на возраст од 30 години, ако е цивил и невооружен, ние не би пукале. Оваа трагедија која што го снаше господинот е резултат на тоа што тие не се оддалечиле од нивната куќа покрај предупредувањето од армијата. Е сега издржано и неговото стоялише дека ако се оддалечил од неговата куќа, може би ќе биле малтретирани и така натака, во тоа не би навлегол. Макар што јас лично и моите информации зборуваат дека полицајците кои што тогаш беа на пунктовите, беа професионални полицајци, кои што држаа до својата етика и мислам дека не имало такви малтретирања. И доколку имало такви малтретирања, треба да ги кажат, да се најдат сторителите на тие малтретирања и истите да се казнат. Уште тогаш, од страна на Министерот за внатрешни работи, се настојуваше тие појави да се сведат на минимум. Не е тачно тоа дека биле во тие пунктови или во тие робови кај што беа од спротивната наша страна, дека биле безбедносни сили. Јас тоа ви гарантирам, убеден сум и сум бил неколку пати до робовите нивни, дека во тие робови биле украинци, бугари од разни држави. Јас сум лично ова ви гарантирам и во самото село Вакцинце кога влегува, ние се повлекувме, беше тенкови со ознака на српска ознака и беше ставено знаме во училиште српско знаме. Дали точно дека беа муџахедини присутни? Кај нас не било, немало може. Кај нас не, значи на друго место да. Не знам, кај во мојот район таму во Карадачкиот регион немало муџахедини. Оливер Пановски, вие сте резервист кој го доживеа и преживеа Карпалак. Да. Дали бевте свесни дека влегувате во воен конфликт во тој момент? Дали за несреќата што се случи на Карпалак ги гледате жртвите само од аспект, мотивите само од овие што ја направија заседата или од неорганизираноста на македонската армија? Заседата што се случи на Карпалак по наше видување е чиста договорена работа. Значи пред 5 дена загинаа таму некои команданти и тели. Во Скопје? Да, во Скопје, пошто имаме ние сознанија, тоа сигурно, со нашите прилепски резервисти што се враќаја дека беа забележани како се укопува на тоа место Карпалак. Било известеле касардата во Илинден во Скопје, но не се презело ништо да продолжите се спречи. Продолжите ли после тоа на фронтот? На бои, сакал на... да се вешам, дозволете. За Карпалак јас би сакал нешто да додадам. Значи дека местото наречено Карпалак не е безбедно, ние знаевме многу порано, затоа што отприлика едно две недели пред да биде заседата на Карпалак во кој што загина нашите војници, единицата за специјални задачи Тигар со неколку оклопни возила влезе во тешка заседа.
При тоа нашите возила беа погодени со безброј куршуми, а еден хермелин беше погоден со РПГ, рачен ракетен фрлач, сличен на Зоја. Само среќа направи да не загинат луѓето во хермелинот, вратата била отворена, сепак и тоа не е среќа, бидејќи ние внимавме како специјалци. Од кумулативниот млас сандак од сумуниција беше запален во хермелинот, еден од специјалците крајно при себе отворил шише со кисела вода, го изгаснал сандак од сумуниција, така што не дојде до експлозија во хермелинот. Имаш оштетување на нивните ушни тапанчиња. Значи, две недели пред овој крвав чин, ние влеговме таму во заседа, така што надлежните армиски структури знаја дека местото Карпалак не е безбедно. Значи, ние веќе имавме таму една борба. Тоа што таму не се обезбеди тоа место и не се презема, треба да се бара одговорност кој бил на тој район од страна на армијата. Поводот не е само Карпалак. Кажете ми, што бевте пред мобилизацијата, односно пред доброволното вклучување? Не вработи. Не вработи. Што сте сега? Пак не вработи. Пак не вработи. Како во Прилеп се оценува релацијата и односот на државата кон социјалниот статус, правата, заштитата на загинатите? Освен што има споменик. 2002 година до 2005 општинските избори кове, значи ние немавме никакви права. Имаше некој закон за нашите права, на тоа беше само на хартија. Сега имате градоначелник кој учествуваше како припадник на безбедносните сили. Дали тоа ја смени ситуацијата? Во моментове сменета, значи се обидуваме да направиме нешто, да сгрижиме некои луѓе. Се надаваме дека ќе им помогне ова година. Како тоа Прилеп стана својден синоним на конфликтност на во поствојниот период? Лаовите го контролираат подземјето, па лаовите меѓу себе се тепаат, па лаовите повторно со полицијата. Само некои новинарски приказки, нема никакви проблеми ни со лаови. Значи, луѓето се бе. Тоа бомби тука што се фрла, тоа ние ги измислуваме. Па криминалци има секаде, не само во Прилеп и не се само лаовите. Добро. Што е мотивот еден интелектуалец пар екселанс да не може да влијае во средината во која би можело, а на уметникот првостепено му е мирнодопската компонента важна, творењето, да се реши тоа да го напушти и тој комодитет на уметничко творештво да замине во планините, како што обично велим? Вака, постојат повеќе воени доктрини. Вообичаено, биолошката доктрина, каде што се наметнува страв, обично почнува да действува колективно адреналинот. И така што луѓето придобијат активност за бегство или напад. Пошто се констатира дека колективна загрозеност се доаѓа во предвид, фактички мораме да се позиционираме. Иако сме ми е против било која употреба на сила, сепак би тргнало ова да го објаснувам на начинот на модерната доктрина на што се употребуваше во Ира, во Северна Ирска. Така тие велат дека утрешната молитва: Боже, дај ми сила да го трпам тоа што не можам да го менувам. После, второто доаѓа: Боже, дај ми волја да го менувам тоа што можам. И како трето: Боже, дај ми разум да ги разликувам првите две. Што фактички сме дошле до заклучок дека ќе треба колективно да се одбраниме. Веќе тоа беше размери конфликтот, и така што, како и секој интелектуалец, би тргнал барем тоа зло да биде контролирано, тие момци да бидат под контрола на интелектуалци, и знаевме дека набргу ќе го сториме тоа, и така и се случи. Дали борците кои беа млади, агресивни, тренирани и така натаму, го слушаат гласот на еден интелектуалец кој дошол, например, да се приклучи
на националната кауза, наспроти, например, делот крвоочноста, што кај објективно, без оглед на адреналинот, се раѓа кај борците? Вака, преди се, секоја војна е настроена од страна на одреден слој на друштвото, каде е на едно место во доктрината изведена во книгата 84-та, наречена Big Brother, Джордж Орвел, ќе каже, за жал, цитирам, дека јас и понатамо ги делам луѓето на три слоја, високиот, средниот и нискиот слој. Високосредниот слој, кога веќе навлегуваме во некоја подробна анализа, ќе го користи нискиот слој за остварување на нивни цели, односно соберење на дотично владарство, да кроз зборовите, например, благосостојба, патриотизам или национал романтизам или некои икс други методи, да се користат тие. Оливер, невработен пред, невработен потоа. Дали ова се мотивите? Дали шествувате дека некој со вас манипулира? Дали вие трнавте во битка, мислејќи дека, како и 41 година, дека ќе остварите некакви повоени социјални привилегии и статус? Нашиот мотив беше чисто патриотски, пошто нашата држава беше нападната од... Значи имавме агресор на државата, добивме позиви и поедавме да се браниме државата. Јас не завршив. Реков, при користење на понискиот слој се доаѓа до одредени цели, на тие што планирале таква цел. И додека на нискиот слој само му се менува газата. Тоа, впрочем, и се случува. Тие луѓе, кај нас албанците, останале на милост и немилост, без обзира дали се војни инвалиди, дали се изманипулирани. За војните инвалиди, за статусот малку подосна. Стојановски, повелете. Баш во врска слова, како ве разбрах ја, се збореше за дисциплината, војната дисциплина, значи во... Јас лично би кажал за Карадачкиот регион, бидејќи таму бев и како командант на војната полиција на она. Кон таа дисциплина сите се одржа фантастично и многу поштено го слуша мојот глас, например, и мојата команда за... И беше најпримерна војска во... Мислам дека и во НАТО е зборено тоа, дека најчиста војна во светот. Во Карадачкиот регион нема пипнато ниеден цивил, нека ми каже некој дека од страна на она е пипнат некој цивил. Дури имавме и заробеници во војната кај нас. А ова што бега србите, македонците, тие... Добро, во војна нормално е дека некој ќе бега. Uh-huh. А имаше и заедно со нашите во подрумот на Джамија, од Мајтејче луѓе што седеат во тие најголеми гужви во село Мајтејче кога се војуваше. После смирувањето на малку на војната, тие беа пуштени и отида во град. Дали мислите дека е тоа нормална позиција? Или наспроти, например, организацијата на ОНА, која е дисциплинирана, ние имавме безбедностни сили која делува хаотично. Јас само сакам да ја запрашам, дали вие сте слушнале како зборува македонец од Берово или од Делчево? Знам. Бидејќи македонските јазик го знам многу добро, многу добро и ги можам да ги разликувам локалностите на јазикот, на македонскиот јазик. Било кој од каде, знам кој, само по зборување ќе го знам од каде. Тоа дека имало бугари. А не знам дека некој од Трумица зборува српски или зборува украински или зборува нешто друго. Тоа во нашите редови немаше платеници. Ние имавме доволно наши единици и сили да се справиме со терористите. Така што немавме потреба воопшто од странски платеници, најмалку па тоа да бидат некои украинци или бугари. И кога би ги користеле за некои специјални задачи, не за да стојат на пункт со вреки и да ги малтретират недолжните албанци. Плюс тоа би додал дека од селата се повлекува пред се жени и деца. Ја мислам дека нема човек, нема војник кој што е способен да малтретира жена, дете или старец.
Затоа сметам дека е неиздржано. А додека ако некој млад и здрав човек што носил до тогаш униформа и под притисок ја фрлил униформата и потоа иде кон вреките, а се уште мириса на барут, е, може би постапувале со него малку надвор од правилата. Меѓутоа треба да знаете дека тоа се ефективни состојби, бидејќи јас потполно ја сваќам вашата трагедија. Меѓутоа може би во истиот момент додека ви се случувала на вас трагедијата, од другата страна некоја ваша граната минофрлачка, за која што морам да ве пофалам, беа исклучително прецизни, може би му откинала рака на некој наш припадник. Добро, што војник, треба тоа да се, а не цивил. Да. Друго е борба маж со маж, тоа е друга работа. Сме се бориле, рука завршена војна готово, ама кога не можеш, вие не можевте со нас, со војниците, па удривте во цивили. Цело време селото беше внатре гранатирано. Само ова да го завршам. Цело време селото беше внатре гранатирано, иако се знаеше дека има, има цивилно население. Никогаш не било, не било, треба да го напушти само, само да завршам. Само да цивилното население вие го користите сте како штит, како ние да го нападнеме. Како може штит кога ние имавме фронт напред? Цивилното население беше напред, много далеко позади нас. Никогаш не биле гранатирани нашите позиции, него биле било селото. Ако ние сме знаеле, значи зборум и во име на народ. Не ми е реч, дека... само просто, не ми е реч овдека да се победиме со зборување некој со друг. Овдека ми е реч мене да ги докажеме некој, некој работи што стварно се жални, и мене ми е жал и од ваша страна некој што останал инвалид или некој што погинал. Ама честно збор, ова го кажувам од срце. Жално ми е од двете страни што погинале. Жално и ние двете страни треба да станеме, да збориме за кој ни го доведе ова, да доведе до ова до ситуација, да се бориме меѓу себе. Борат, ова не ми е цел, да не ми е цел да те победам со зборување или нешто да докажуваме. Јас давам цврста гаранција, ако бев припадник на специјалната полициска единица, дека во армијата исто така имам исклучително професионални старешини и дека кога би знаеле дека таму има жени и деца, никој не би гајал во таа куќа. Тоа е несреќен случај. Добро вечер за нашиот гледач. Само да ме зумбери. Добро вечер. Се откажа. До следното јавување, повелете. Само да им соопштам на нашите гледачи дека во публиката има од неколку здруженија на македонските бранители, има дел од семејството на Зумбери и дел од експрипадниците на ОНА. Повелете. Добро, ја просам, значи, да се представам. За време на вооружениот конфликт бев во единица специјални задачи Тигар. И само би напомнал, значи не сакам да се конфронтирам со господинот како што кажа, би напомнал, че некои работи што мислам дека се невистина што ги кажа. Од кај сте вие? Јас сум од Кочани. Кочани, да. Значи некаде во овој бугарскиот диалект, а? Не, овој штипски мал. Штипскиот диалект, да, во поле. Значи малку пред 8 март кажа се дека некаде Танушици има вооружени групи, такви работи. Што беше полицаец. И ние патрулиравме во Липковскиот регион. Не влеговме ни во Брест, ни во Гошинце. Одевме по патот, господата сигурно знаат, по патот до Караулата Гошинце. По патот сретнувавме жени и деца кои што го напуштаа селото и Брест и Гошинце. Имаше познати кои што одеа новинари, имаше странски новинари и најверојатно тоа оставило нејзин печаток, али ајде да не одолжам многу. Беше 8 март. Бевме на поворка и поради тоа што населението во Брест и Гошинце се жалеше поради влегле терористички групи од Косово, требаше да формираме полициски станици во Брест и Гошинце. И тргна поворка со нас, тргна. Значи имаше медицински екипи, имаше кревети, имаше медицински материјал, имаше такви работи, влеговме во Гошинце, се формира полициска станица, останаа полицајци наши. Веднаш кога требаше да одиме према Брест, додавме до информација дека патот е миниран. Со нас беше Хисни Шакири, што на пратеник што отиде во он. И јас гарантирам, нема патот, не е миниран, само тренете по мене, тој напред. Ако сега го гледам пред очите мои, значи јас не се кријам дека сум бил таму, како вие исто. Нашата единица се качи пешки догоре, го остави патот. И кога потоа беше догоре, кога се формира полициската станица, кога требаше да се вратиме, патот веќе беше миниран. И загина Бог да го прости Горан Стојановски, мој прв другар, джипот изгоре. Значи, веќе тука е моментот, 8 март. Значи, добро, во таа група странски новинари, само момент, кој се качи на Гошинце, само момент, бев и јас. Да. Дали тоа значи дека постоело, дека вие сте знали дека е патот миниран и не сте ни кажале? И бидејќи дел од безбедносните сили не следеа до еден период, додека не се искачиме до Гошинце. Па гле, јас тогаш бев полицајат и сега дали ја треба вас да ми информира. И само уште еден момент за, да, за Ваксинце. Значи, и таму бев, Ваксинце бев таму, а навлезот во селото Ваксинце. Значи имаше на секоја куќа имаше бело знаменце, како се предават. Ние тоа го гледавме и го почитувавме. Имаше колешки албанки, значи кои што на албански јазик со мегафон кажуваат си. Во истиот тој момент бевме нападнати од минофрлачки оген
и снайперски огин, и еден колега, и друг колега, 20 беа ранети, и така натаму. Е, тия ваши колешки шо беа албанки, може да ги пращате, къде не имало нито бугари, нито сърби. И тоа, тук завършувам. Само едно прашање, чим сте вие били во Гушинце, сигурно знаете, и имаше и на телевизија, ни цела Македонија, ни цела, ни сите медиуми го дадува човекот што му беше напишано со изгорење и гребање со нож, буква М. И беа малтретирани со еликоптер носени од Гушинце. Сигурно тогаш сте вие били, пошто баш во тоа време беше тоа. Не, Гошинце немаше борби, Гошинце. Имаше на цивилно население, не во Собоница. Не, Гошинце никогаш не е имало борби, Гошинце, оно се куманско село Гошинце. На И едно да ви објаснам само тоа дека цело време слушам. Прашајте го новинарот, тоа кој бил таму, дневникот, изведете го дневник, не знам кој дневник, значи видов дневник што излава, нели за 8 март се куца вечерта. И пишуваше прекрасен ден, поминавме во Гошинце, сончево беше, значи вестникот што излава на 9-ти, така пишуваше за 8-ми. Гошинце немаше, беше само еден момент. Полет. Сакав да кажете нешто? Да, сакав да му нешто да со него. Ова што го цело време зборите, слушам и во другите генерали од арама и од полицијата, секогаш се зборува дека агресија од Косово нонстоп. Немало косовари, јас сум бил, со моите единици што сум ги тренирал, ги тренирав во Косово. И нонстоп сум влегул и излегул, можда на вас се излегува косовари. Имало, не може да кажам дека немало, имало доброволци, но не во тој број и како што се зборува дека Косово изврши инвазија врз Македонија. Тоа е чиста лаж и само е дезинформација некоја колко да се поцрнува. Добро вечер за нашиот гледач, ако има гледач. Добро вечер. Повелет. Се јавам од Вешани. Од каде? Од Вешани. Повелет. Вака, сакам да се вклучам, иако се изначекаве до 20 минути. Емисијата ви е малку како за доста. Бидејќи се отвараат некои стари рани кои треба да се отворат многу порано, кога директните учесници од македонска страна беа замешани, како што кажа, дел од безбедностните сили, од прибадниците што се присутни тука, бидејќи се тие го гледаат и најверојатно ќе го сменат каналот, бидејќи се странни да погледна во тие храбри момчиња што се тука тројца, што ги гледам и во позади на другите, бидејќи тука, како што гледам, се врши една презентација на УЧК и она, кој каде бил, што бил и кој кого вежбал. Мислам, доста чепнавме стари рани и доста чепкаме. Тука, жалосно е што и тие луѓе учествуваат во такви гнасни работи, како што ги кажуваат, бидејќи сега се дава легитимитет било на која страна да застане човек. Реалноста е поинаква. Добро кажа еден од прибадниците, ние не дојдовме, го цитирам буквално, не дојдовме да браниме некоја туѓа територија. Тука се бранеше својата држава. Не знам што сака да се каже. Дали со тоа се легитимира она, својна воена структура која легитимно ја бранеше својата држава, во наводници. Кого бранеа тие? Толку, ме поздравувам. Добро, благодарам. Прашањето е, кого бранеа? Кој кого и зашто бранеш? Ајде да ја завртиме тезата наспроти кој кого напаѓаш. Кој, зошто и кого бранеш? И потоа сакам од Стојановски да... Го поздравам гледачот и можда он другаче мислил, јас мислев дека стварно е задоцната ова емисија, ова дебата требаше уште порано да се отвара и да се излечат овие рани еднаш, а не да се остават на политичарите, они да ги решат. А што се однесува до тоа дека ние сме дошли овде да ја промовираме УЧК, тоа не е во ред, бидејќи не сме дошли тука да промовираме. Не сме дошли тука да дебатираме нешто и да искочиме дека кој знае што било како било. Ние сме дошли овде да стварно го подсетјаме народот на она што беше, за да не биде во иднина. И стварно требаше, ние, кога сме ние штителе? Ние сме го штителе својата фамилија. Јас сум го штител Слупчане. Обшинска Липково, целото население на Обшина Липково. Ако спрашате зашто е дошло до војна, и вика, како да ние не сме били од Македонија, како да сме били од не знам чија земја таму, па сме дошле овде каде да ја уништиме Македонија. И ние сме били од Македонија, некој, ние дојдовме до војна затоа што бевме ама скроз дискриминирани во секој домен, во секоја сфера. Ако вие не земевте оружје, да? Дали ние ќе дојдевме таму да ве напаѓаме? Па зошто не дојдеве пред да земе ние оружје да видите во каква ситуација живееме? Сега живеете во подобра? Не во подобра. Јас ќе ви кажам дека сум убеден,
Ако тогаш не започнеше военниот конфликт, дека да, проблемот со албанците ќе беше решен на мирен начин, ќе беше само можеби за малку подолго време, бидејќи таа фобија од албанскиот народ веќе беше надмината од таа двојазничност и така натака. Се тоа што вие го добивте со војниот конфликт, јас сум уверен дека ќе го добивте и на друг начин, само се направи непотребно разурнување, непотребна штета, непотребни жртви. Зошто тогаш не седнавте уште кога почна Танушевци? Зошто тогаш не седнавте да разговарате? Ве моливме, нонстоп баравме да седнеме на маса. Јас како припадник на специјална единица не преговарам со терористи. Човек кој што зел оружје во раце и да, тргнал да отварува своји права, тој врши 10 кривични дела според тогашниот кривичен закон на Република Македонија. Тероризам, диверзија, саботажа, отцепување на дел од територија и така натака. Значи, оние кои што зема оружје и со оружје сака да остварат своји права, тоа за нас беа терористи. Со терористи никаде во СЕДО не се преговара. Доколку вие значи се уште давате решник терористи, нели? Доколку вие ги дававте своите барања преку вашите политички представници, мислам дека немаше да дојде до никаква војна. Добро. И пак ќе остварите. Данас како гледате на ова вербална конфликтус кој се уште трае? Да, прво она што можев, нели, јас сум малце во позадина и вршам аналитички погледи кон исказите на двете страни. Сватив дека и двете страни не знаеле зошто се борат. Ините добро, се бореле по наредба. Не, не. Знаев зошто се борам, ова е навреда за мене. Не, јас се борам за територијалниот интегритет на Република Македонија. Во ред. Без разлика каков аналитичар си, ако така зборуваш. Да, меѓутоа имаме сега една друга состојба. Сега имаме рамковен договор, што е друга состојба, понос на брањето. Тоа е факт. Тоа е Република Македонија. Тоа е факт. Во ред. Меѓутоа, имаме една страна и друга страна кои се идеолошки заведени, практично. А суштината на тоа прашање можеше да се решава на многу поинаков начин. Значи, ако некои социјални права на албанскиот, тогаш албанското малцинство, денес албанската заедница во Република Македонија, биле проблем за решавање на институциите, имало начин да се решават. Зошто? Бидејќи тогаш, тоа што го рече и генералот, нивни партиципиенти, значи представници, имаше и во законодавната институција. Каде што тие прашања може да се отварат, да се разговарат и да се решават. Но, целата ситуација настана со Танушевци. Значи, имавме ситуација. Поентата ми е на гледачот. Да. Гледачот ни го постои клучното прашање. Дали отвараме стари рани со оваа дебата, или дали воопшто сме отворили дебата? Дали е тоа после 2 години, после 5 години или после 6 години? Дефинитивно ова тема е рана за македонскиот народ. Меѓутоа, ова тема мора да се седне и да се дискутира. Бидејќи, ако ја држиме во сенка оваа тема, ние никогаш нема да имаме држава. Значи, оваа тема мора да се реши, мора да се сватат постулатите дека Македонија е мултиетничка држава со соживот на македонската, албанската, ромската, влашката и останатите заедници во Република Македонија, дека тие заедници мора да седнат и да разговараат на маса и сите проблеми да ги решават на еден таков да, начин. Да, да дам збор за публика, има тука. Добро вечер за нашиот гледач. Ало, добро вечер. Повелете. За господин Зимберли, Зумбери. Да. Имам две прашања. Самиот кажува дека биле нај таму дисциплинирана војска по стандардите НАТО. НАТО ли ве обучуваше? Дали НАТО ве обучува? Доволен, одговорете дали. Другото прашање? Другото прашање. Пошто некој му пишувал буква М, може да го пишувал некој мурсели. И еначе да им пишува букви таму у Тетовско. Тели. Муджахедините. Кои бугари, кои срби? Јас сум срби, сум војлов за оваа држава. Ама ја почитувам. Добро. И поздрав до бранителите. Благодарам. Вие, па вие. Поедете. Поранешен припадник на Бесталински сили, да, до господинот Зимбери. Од кого бране, што бране и зошто бране? Тоа е моето прашање. До господинот, идеолошка војна, зошто идеолошка војна? Кога ни беа нападнати самите институции, односно институционалниот систем. Хвала. Добро. Одговорот е вака. Не знам колку пати треба да ви кажам дека ја не отидов во некоја македонска куќа да пуцам. Јас го штитив моето село, мојата куќа. Кој ве натера вас од Паланка да дојдете да гранатирате во мојот двор? Мојата куќа и мојот двор е лично, имам тапија за тоа дека е моја.
И сакав во таа држава кај што бев во Македонија да ги уживам правата како сите луѓе што ги уживаат. Јас не ги живеам тие права што ги живеат. Дали војна институција не се почитуваат сите институционални средства? Кога не се почитуваат правата, тогаш паѓаат институциите. Добро. А што нашли? Да, значи сакам да кажам, значи идеолошка војна, не реков јас идеолошка војна, него кажав идеолошко заведување од едната страна, она што господинот го кажа, еден многу бав пример со класната определба го даде по тој основ, меѓутоа по однос на бранењето. Сакам да кажам, значи мораме ние реално да ги гледаме состојбите. Не можеме да имагинизираме или нереално да представуваме, а сакаме да разговараме за мултиетничка Македонија во Европска Унија. Значи, имавме ситуација Танушевци под Кале и резултат на таа ситуација – конфликт. Значи, како се создаде тој конфликт? Кој страда од тој конфликт? А кој добива? Добро. Повелете? Заим Желили од село Опаја. Добро. Кумановско. Сакав само да ги докажам зашто сме земале пушка во раце, поради невработен предрат и невработен сега. Доброволец. Невработен се пред војна и невработен по војна, така? Не, невработен и пред војна и после војна, невработен. Ја имам едно прашање. Ако сте биле невработени пред војна и сега сте невработени, значи ли дека повторно војна треба да има? Не. Повелете, продолжам. И сакам да кажам дека јас се сеќам убаво, Осајан Андов, бившиот председател на Собранието на Македонија, за нашите права, лично од него сум го имал слушано, треба преко нишан да ги добиете. И уште еднаш, и уште една. Мој брат, лично од село Опаје, што немаше војна, само имаше полиција и војска, беше киднапиран, 5 дена у Титовелец одведен. И никој никогаш не одговара за тоа. Сакам да кажам, колко су биле способни во пунктовите и во селата кај су биле на цивилното население. Добро вечер. Добро вечер за нашиот гледач. Добро вечер. Повелете. Гледат од Битола. Поранеше припадник на безбедностните сили од 2000 до 2005. Господата од Учака би ги прашал дали во Лавце, кога се гаѓаше од джамијата према безбедностните сили на Арама, тогаш джамијата беше мета или тогаш беа мета цивили. А и друго нешто, сите знаеме дека пешадиските мини се забранети. Зошто господата кој го бранеше Слупчане, поставуваја пешадиски мини во боровата шума кај Слупчане? Благодарам, толку беше. Добро. Има ли одговор, Зимбели? Има, како нема, зашто да не одговорам. Значи, поставени мини погоре од Слупчане. Значи, си поминал Слупчане, кај сакаш веќе да одиш? Слупчане беше обколена од сите страни и беше гаѓена од сите страни. Цело време се гаѓеше во цивилно население. Ова не знам колку пати треба да се каже за да сватат луѓето дека цело време војската на, и тоа војска на Република Македонија да војува против својот народ, ова прв пат во светот се случува. Јас ова го кажувам, уште кога почна Танушевци, ние сите бевме подготвени, бевме и во Куманово, бевме и во Слупчане, униформирани све. Ние можевме уште тогаш, ако сме биле терористи, што го спомнува човекот, ние сме можели уште тогаш да удриме во герилски начин, да удриме секаде каде што можеме, сме можели во полиција, во армија, прошла армијата секој ден покрај нас, ние сме чутили, чекавме да Република Македонија и власта што беше тогаш, да преземе чекори додека уште Танушевци беше само знакот, колку да се даде на знање за да седнат на маса. Ги моливме 4 месеци, ништо. Цел момент, секој момент погинуваше по некој човек. Во сред Тетово, пред сите камери, тоа изгледаше како да беше на место на работа кога погина и татко и покрај авто. Тоа беше, таа слика беше толку провокативна што... Вашата стратегија беше да се издржи што подолго, односно да не се загуби, а не да се победи. Затоа вие не одевте на контактна борба. Значи, не дека вие не сте сакале да имате судир со армијата, туку не можевте, бидејќи во тој случај, сигурно дека вие ќе нанесевте загуби на армијата, ама ќе претрпевте и своји загуби. Вие немавте такви сили да издржите конфликт со армијата, вооружен судир со армијата таму. Зошто не влеговте онда? Тогаш, зашто не влегавте во Слупчане? Затоа што ги користевте цивилите како заложници. Не, не е било таа. Господин Ангелов, зашто Арачиново не го освоивме?
условно да зборам, као македонски безбедностни сили. Тука немаше цивили? Еве, да бидам. А? Не ви дадо. Не ви дадо. Кој не ви даде? Најверојатно меѓународната заедница. Додуша јас тогаш веќе бев во шок, бидејќи вториот ден имав несреќа да бидам погоден од еден од борците на она најверојатно. И ние првите два дена имавме напредок. Во Рачиново ќе беше многу поспоро отколку што некој проектира и планира, меѓутоа Рачиново беше обколено од сите страни. И сигурно дека ќе паднеше. Прашање на ден беше кога. Со тоа што факт е дека ќе се предизвика големи разрушувања. А може ли да ти кажам дали ќе паднеш или не? Може, како не. Дури тогаш Рачиново, кога командант Ходжа го викаше пронешниот министер за внатрешни работи на кафе во Рачиново, не знам колку единици од УЧК беа внатре во Скопје. Значи, немало шансе во Рачиново колку? Армија да влегува во Рачиново. Отприлика колку ми интересува? Е, па сега, тоа е наша работа колку отприлике. Исто така, додека вие кај Бунарот војувавте на кој Ступчане, моите специални единици биле во сред Куманово. И не сте имале шанса никогаш да влегувате во Ступчане, нити во Рачиново. Тогаш, војната само да завршам, само. Тогаш војната во Рачиново, да не беа меѓународна заедница, сигурно дека и Скопје ќе паднеше и тогаш ќе дојдеше до една цивилна војна, а ние како УЧК го нечевме тоа. Добро. Како мислите да Скопје ќе паднеше? Еси ми? Добро, јас повеќе тука емотивно се дават изјави, смислам по-објективно да сврха на тоа. Јас сваќам дека тука сме за да се сближиме, да докажеме дека тие, ако некој со модерна израелска теорија се сака, омразата не е контра, туку индиферентноста. За да не бидеме индиферентни, ние тој што може да се омрази, може и да се сака. Затоа, впрочем, ми градим иста држава и мислиме оптимистички понатамо да ја доградиме и да овие белези бидат поука за идните генерации. И он нешто приметба, господинот го сфати цитатот на Джордж Орвел како заблуда дека некој бил во војна од заблуди, тоа не е точно, мене ми беше земен зборот. Јас мислам поинаку, ако пред малку се сеќава дека во првата изрека што реков дека прво треба волја да се направи некоја промена во таквиот обид за прекратување на тоа што господинот генерал рече подолго ќе ги остваривте вашите права, ние фактички действувавме катализаторно да Македонија се здобие со нов устав. Прочем, тие го бранија уставот кој беше сменет, а новиот устав сега веројатно нема причина да се напада. Јас да ме прашам, дали вие сега би го бранили новиот устав? Та би го доградиле уште да биде по-либерален, уште правата никога... До кога би го доградувале? Која е фазата во која ќе обраните уставот? Фазата за бранење на устав не е некој лимит кој би можеле, например, имаме разновидни држави кои се тоталитарни, па со се до крајно демократски. Јас мислам дека многу убаво се живее во Белгија, Холандија, некои, например, добро, Каталонија. Добери, дали знаеа вашите борци за овие модели, за Швајцарија, за ова, или има директива да се нападне, а главните босови беа оние кои го знаеа моделот? Види што, речи си 90% од целата командна структура на УЧК биле интелектуалци. Сите знаеле и што се случува во Македонија, кои промени ги барат во уставот,
кои се грешките направени до сега за, за тоа што дојде во војна и што треба да се стори во, та, во тој устав за да престане војна? Вас ме прашувам исто како и не си ми. Да. Кој устав би го бранил? Дали сегашниот би го бранил? Сегашниот би го бранил, бидејќи е по-либерален малку. Добре. Иначе и овој треба сварно да се дотера до тој момент да сите во Македонија бидат исто задоволни и да више престанеме со овие, извини што на израз вака ќе ги кажам, овие глупави работи, и да седнеме еднаш сите заедно да работиме на економски план и да сите добиеме плата да живееме како луѓе, а не цело време уште да се јадеме за, со овие. Ова е више заостаната. Едино во Македонија сега, наместо да размислуваме нешто паметно, ние се враќаме уште да зборуваме кој беше појак во војната, кој беше послаб. Се случи Охридски договор, иако ја сум бил строго против тој Охридски договор, но сите беа за тоа и јас прифаќам, не може се по мој кеф да се промени нешто во држава. Сите беа за тоа и јас се вклучив во тој Ангело, дали процес. Ангело, кој устав би го бранил? Само ја Чумовски. Само ја Ако назад да се вратам, ќе бидам краток, една минута. Значи, господинот Зимбери, по вака како што зборува, ми делува многу искрено и верувам дека не лаже. Му верувам едноставно. Меѓутоа, не размислува сите припадници на она како него. Јас длабоко во себе сум убеден, а моето убедување не доаѓа од тому дека сум го сонил на сон, туку се темели на многу прочитана литература, на многу направени анализи. Дека целта на она беше оцепување на територија од Република Македонија. И мене никој не може да му убеди во спротивното. Значи, не правата. Може би правата беа искористени само како пандан. Не ме прекинувате многу. Не, иш без вали, само збори. Почнувајќи од Струга, која што сега со последната територијална подела стана Албанска општина. Значи, ние добивме еден територијален појас. Прво, општина Струга контролира отприлика една третина од Охридското езеро, од брегот, од македонската територија на Охридското езеро. Понатаму, ако идеме северно, иде езерото Глобочица. Понатака доаѓа Дебарско езеро. Дали тоа априори значи дека и натаму Албанци ги сметаат за непријатели? Мора да го докажам, не ме прекинувајте. Мавровско езеро, каде што сега на големо се населуваат и откупуваат викендици. Шар планина Кораб, нашите наубави пасишта. Понатаму, Расче, изворот од кој што цело Скопје пие вода, завршувајќи со Липковските брани. Двете брани од кои што цело Куманово пие вода. А не Липкова? Зборувам сега со водата, значи за хидропотенцијалот. За водата јас зборувам. Вака сега. Значи, оцепувањето на тој територијален појас, сите води за пиење на еден начин се наоѓаат токму на оваа територија. Ако ние гледаме малку подалеку, имајќи предвид ова глобално затоплување, што значи за нас оцепување на тој појас? Ние кои да не се водите, сега водека не доаѓа во предвид оцепување. Меѓутоа, сето тоа има некоја позадинска логика. Со тоа што јас ќе кажам дека албанците нас не може војно да не поведат, меѓутоа за тоа сега не би се натегале, меѓутоа тие со повеќе децениска вешто водена демографска политика извршија целосна промена на структурата на населението. Тоа не би е точна констатација. Ако... Некој ве индоктринирал погрешно. Не... Знаете ли дека опаѓа наталитетот кај албанците? Не за сега, сега опаѓа, меѓутоа 54-та беа 12.5%, 2004-та 25%. А што мислиш со намера да ве победиме со наталитет или што? Добро. Добро вечер за нашиот гледач. Само момент. Ало, добро вечер. Повелете. На телефон гледач од Прилеп. Mm-hmm. Пред се сакам да ги поздравам присутните учесници во оваа интересна дебата. И нели сакам да се одговор за малку на дискусијата на претходниот гледач кој што искажа тоа нели до кога вака. Дали е ова нешто конструктивно или е нели корнење на стари рани? Па сите сме свесни за тоа што ни се случи, како се случи. И до кога вака ќе одиме, нели? 6 години помина од тој од тие настани, а државата воопшто не искоментира и не кажа јавно што е тоа. Дали е, нели, војна, дали е конфликт, дали е се терористички напади. Господинот спомна таму дека нели се води војна, а војна се води со организирани воени структури, пред се, нели, и помеѓу две држави. Па во тој момент ја спомна и Радуша и се позадината на целата воена структура нели се наоѓаше во Косово. И во тој случај во настаните на Радуша нели загина пола КЗК. Не. И се надоврзува се... на господинот генерал кој што се придржува на
тие борби за ресурси пред се за водата која што се јавува. Добро, ми благодарам многу. Дали вие имате пашен, погледнете? Господинот Зимбери спомна некои работи од денот Д, односно од 14 март, па навам. Спомна дека они биле спремни со униформи, со не знам што таму. Тоа укажува на податок дека они имале паралелен систем на РИК, односно раководење и командување, супротно државата, супротно уставниот поредок, супротно устройствата на оружаните снаги на Република Македонија, и дека биле спремни да пошто пото, по примерот на Косово, да го рушат поредокот и нормално да се добијат територија. Колку била замислата нивна да го реализираат тоа, самите они знаат, знаат нивните инструктори, сите оние увозни кои ги имаа преку Косово, преку Брезовица, Радуша и така натаму. Впрочем и сета штета во жива сила која ја има на Радуша, преку Брезовица, со сточни грла ја пренесува таму каде што ја пренесува, самите знаат. И не пријавија жртви. А сега бараат нешто што де факто и де јуре не држи никаква вода, нема што да бараат. А друго што би прашал, кога спомна Бугари, Срби, не знам што таму, дека оружените снаги на Република Македонија имале. Факт е дека оружените снаги на Република Македонија го бранеа уставниот поредок, ја бранеа државата и беа таму каде што беа, независно дали биле. Од Делчево, Пехчево, Тиху, така веке, натаму, добро, така добро, натаму. Благодарам, тоа е веќе кажен. Да, логистиката која им беше да они ја имаат униформата, да они имаат оружје, кој беше нивниот спонзор, кој беше нивниот креатор на РИКОТ, на системот на раководење и командување. Добро. Впрочем и Талат Жафери во на канал 5 спомна УЧК. Господа, дајте малку да се замислиме, да решиме, да кажеме што беше. Не може да не биде војна, беше војна. Јас ќе одговорам. Кој ни ја наметна, тоа е друга работа. Благодарам, мислиме. Мислам дека целата ова хаварија со непомирување со таквиот устав кој генерираше конфликт беше мајоризацијата. Ушто ми е со тие 20 или 12%, не е битно, има 0,8% сви романи во Швајцарија, меѓутоа ги доживуваат сите своји права. Таа мајоризација не натера да помислиме и на други решенија, што многу го поддржувам во таквата констатација дека албанците не кроеле граници, тоа го прават големите сили, впрочем балканските земји стана баштина на западните сили и не бевме ние толку наивни. Војната се случуваше и во Словенија, и во Хрватска, Босна, па Косово, па дури и Македонија. Дали тоа беше мотив на разурнување и полесно купување на богатството, тоа тие во нивните кои ни го скува таквата манжа, ние тука не се фативме како што тоа го правеа бошњаците, само со мали разлики во вероисповеста, ист јазик, исто писмо. Ние тука два скрос различни етникума дојдовме брзо до логични решенија и тука би престанал со неговиот одговор, претходно сакав да ме прашавте и одма разминавте на мојот колега или до когај бисте го менувале уставот. Мојот одговор е до Македонија без граници во Европската Унија. Добро вечер за нашиот гледач. Добро вечер. Селјанова Набела од Битола, сопруга на загинат припадник
Господине, една замерка до вас, Чомовски. Не мислите дека е срамота да ги донесите на маса да разговарат терористи и бранители на интегритетот на Република Македонија? Ова е страх и за Македонија, и за владата. Каде да ги објаснам? Кај да разговара? На телевизија. Кај да разговарат? На ливада? Епа, на ливада разговараја. Очигледно. Добро. А и се уште разговарат изгледа на ливада. Пошто во памете се уште им се пушките, митралезите, бомбите и се и друго што не треба да име во памет. Кој ви загина вас? Мојот сопруг загина. И детето, Денис, и цел живот ке биде без татко, заради тие таму што седат и сега што го гледам на телевизија. Дали не е страмота, тие истите што пукаја на нашите, вие да ги носите во емисија и да ги правите бранители. И да им ги давате правата, исти оние права, кои шо му ги зедовте на маж ми и останатите кои загинаја во 2001. А мажот ми и останатите беа повикани од државата да ја го бранат суверенитетот и интегритетот на Македонија. А не беа неписмени, беа многу писмени деца. Сите. Само една линија. Бидете на линија, ме молам. Дали се уште на линија? Да. Кажете ми, бидеќи следниот половина час сакам да поставам на прашањето на социјалните права, на заштитата на бранителите и на бидејќи загинал вашиот сопруг. Како се грижи државата за вас, како семејство, за вашите потомци? Исто како што се грижат тие за своите, како што видов во спотот што имавте снимено. Многу убаво се грижите и вие за вашите. Така исто се грижат и нашата држава за нас. Толку. Благодарам. Оливер? Само еден момент, бидете љубезни. Оливер? Па, не знам. Како се грижат? Која не задоволува? Грижата за нас ние ше, пошто имаме контакти со... Значи, се дадува по некој станови, што треба да се исплаќат тие станови, се вработи по еден, мислам, али то не е доволно за... А што станови да, е доволно? Шо значи, да... имаше големи ветувања, отиче се... Че има некои поголеми права во школување на децата, запишување на факултети, на загинатите, тие права никој не ги, мислам, ти не му се стварени, не му се дајни ни основни чисти. Така, значи, дамата ја познава многу добро, сум бил повеќе пати во посета во име на Унијата на бранителите и можам да кажам дека ова што го речете, дека се грижи државата, како што и за борците на ОНА, односно жртвите се грижат нивните, под наводници и беше, значи дека буквално никој ништо не се грижи за бранителите. Можам од констатациите што ги имаме направено преку контактите со семејствата на погинатите и ранетите бранители, значи да констатираме дека државата уназад 6 години, 6 години, значи многу малку има направено за бранителите во поглед на она што е обетено, има направено и донесен еден закон кој што буквално или дословно не се почитува, односно и не носи некои права. Да не ги исполнуваме обештетувањата на семејствата на погинатите. Во момент на жалост, во момент на тага, од министерствата му дојдоа им поднетнаа да подпишат изјава дека нема да тужат и со некои 200-250 000 денари ја замачкаа сета работа, изразија сочувство и така натаму. Посебна приказка е за ранетите бранители кои што било активни или резервисти, беа осигурени од Кјуби, осигурителната компанија не го призна случајот како осигурена ради воени действија кои што ги исклучува од осигурителен случај. Исто така и надоместот на нематериалната штета што ги следува согласно законот за внатрешните работи или законот за облигациите, бидејќи работникот ја повреда за време на извршување на редовни работни задачи, како што беше случајот со Трајковски, извршува задача во интерес на државата и патува со авион државен, така натаму така и ние бевме повредени, меѓутоа обештетувањето и ден денес 6 години се талка некаде изгубен по лавринтот на системот од судскиот систем, нели? И нема пресуди, нема решение, се нешто се влечка, се нешто се врти така. Да не спомнуваме посебно е приказката за резервистите кои што пред војната работеа и има свои работни места, се одзваа доброволно на повик. Само момент. Дали има единствен одбор кој се кој се грижи за заштита на правата на борците на ОНА? До сега имаше едно здружение на што го водише Фазли Велију. А сега е уште една, кај што сум ја представник на таа организација на војните ветерани.
И тука, значи, колко има кај македонците, така албанците има две. Кај македонците колко има? Едно 15 сдружени? Значи, официално 8 директни учесници, 8 дружени во Македонија постојат, кои ще се обедините сега во Унија и во техни регистрација пред судот, пред надлежниот суд. А иначе, можам уште и да додадам на колегата, пошто преска постои прашање, уверението за бранител, кое што си секој учесник во одбраната на територијата го доби, на Државен суверенитет на Република Македонија го доби, стои називот, значи, во борбата против учесник, во борбата против албанските терористи. Значи, не е некој термин што јас го искористив овде сега или некој филозоф да го измислувам, и од друга работа, нели, кога праша прегеска во врска со она правата не биле остварени така натаму. Па албанците се во односни од самостојување на Македонија во власта, прво беа ПДП, после беа ДПА. ДПА не беа ни регистрирана како политичка партија, сепак беа во власта. Тоа е друго прашање што политичките партии се однесуваат како акционерско друштво само на политика. Како се односот на државата кон ранетите или инвалидизирани припадници на безбедностните сили, не на резервниот состав, на активните? Државата, тоа е владата. Да. Ние во овој период од 2001 година па до денес променивме повеќе влади, се сменија повеќе влади. Значи, ако зборуваме за владата во моментот кога конфликтот настана, владата на премиерот Љупчо Георгиевски, значи во тој период беше донесен ново закон за посебни права на припадници на безбедностни сили, меѓутоа тој закон беше многу слаб, да кажам, полн со пропусти, кај што претежно се однесува на правата на војните инвалиди и на правата на семејствата на загинатите. Со тоа што оние припадници на безбедностни сили кои што не беа повредени, никој не ги третира. Значи, ние цело време, почнувајќи од 2002 подојањето на СДСМ на власт, кога почна хајката против лавовите, кај нас се концентрира целото внимание кон лавовите. Ние треба да ги оставиме лавовите на мира. Тоа е една политиска единица која што се формира на самиот крај на војната и која што не учествуваше во војната. Меѓутоа, тоа беа луѓе кои што се пријавиат да војуваат за одбраната на Македонија. Значи, тоа што тие не војуваа е затоа што војниот конфликт заврши. Значи, ако ги тргнеме лавовите на страна, оние припадници на безбедностни сили, кои што ние секојдневно ги среќаваме околу нас, еден полицаец кој што нас регулира сообраќај на раскрсница, еден позорникар полицаец кој што се шета со пендрак лево-десно, тоа беа оние припадници на безбедностни сили кои што активно учествуваа во вооружените борби, исто така и припадниците на армијата. Значи, нив речиси никој и да не ги третира. Добро, поштовани гледачи, добро вечер, само еден момент. Добро вечер. Добро вечер. Поведете. Добро вечер за господата во студио. Се јава брат на погинат редовен војник, кој моментално неговата фамилија е целосно запоставена после случајот, после погинувањето на војникот, на танушевте се случи случајот, но извештајот тоа нема. Не беше дозволено да иде неговата фамилија на лице место да го посети настанот каде што се случил. Па таткото и мајка му од тој момент навака се нонстоп болни, а во судот се талкаат предмети за обештетување. Има таму некои господата од Сдружение што е таму, он кажа нешто во врска со судските спорови што се водат за тоа. Јас би сакал најпрвин, мојот брат беше, дента требаше да се скини. Од враќајќи се од Станушевци, погина во возило Леонидас. Од тоа навака немаме никакви извештаи, дали како дошло и што дошло. Од другата страна се демантира дека тамо во тој момент немало луѓе од нивната страна, а нашиот брат погина без никакво објаснување дали погина вака или така. Ние евентуално сме излажани од армијата. Јас бе вработен во армија, за рок 3 години доби 10 или 12 решенија, се жали кај министерот, но доби плата за 4.500 денари, што евентуално моите трошкови не можам да ги покријам. Сега се препадли во гранична полиција, таму малку ми е подобро,
но од армијата сме згадени, така да кога се слуша ова, јас најискрено би посакал и другата страна да има исти права, како што ние сме турци по националност и затоа сме изоставени. Дури една жена од Министерство за време на подпишувањето на документот со татко ми, му рекла дека него не му припаѓа тие права, дека он е турчин, дека нема што да бара од оваа држава. Добро, ви благодарам многу. Поштувани граѓани, следете емисијата во која во вториот дел, после прилогот што сега ќе видите и рекламите, ќе разговараме за можните решенија на, условно кажам, речникот кој го употребуваме, ресоцијализација, социјален статус, права на поранешните припадници на ОНА и поранешните припадници на безбедностните сили на Македонија. Сега видите уште еден агол на снимки и искажувања од моите соработници во ЧУМУ. Пауне јам конан Лус, Джемија Нишет, еве кеј затој јам конан Вит Парт Фронтет. Пашемо, ум кан штик си раста, пашемо чести кеј че јам рај шептар на полиција. Шест години потоа, незалечени рани, свежи сеќавања, учесници во УНА, припадници на македонските безбедностни сили, дали беа жртви на политичката манипулација. Последиците ги чувствуваат сега. 2001-та беше удар врз економскиот, социјалниот, политичкиот живот. Поранишниот припадник на УНА, бизнисменот Музафер Харуни, е собственик на ресторан во старата Скопска чаршија. Вели, никогаш не било полошо. Мунот му кон мамир, ветам чов се инвалите луфтас, фамилите дешморове, еве бизнисмен шиптар. Бизнисмен шиптар. Тлинген рад, пунојн, спа проблем. Са ме бас проблем. Дерсо, киднапот, бизнисмени шиптар. Ју мирен га. 800 евро. Еве нук зболуван растет. Атере, фактикешт, кю штет, сот, зду ме екзисту, вет. Полиција сот, атере, сот, зду ме екзисту. Се ти ждукш бизнисмени шиптар, те ти лонжен ветам Македон, ско шанс. Сончев март како и овој. Македонија во период кога немилите настани ескалираа. Април затишје пред бура. Мај разгорување на војната. Па јуни и јули месеци на пресврт. Решение за иднината на Македонија во август. Блиску до неприродниот крај во септември. Вака генералот во пензија Митре Арсовски и професорите Стојан Кузев и Ристо Дамјановски ги опишуваат најгорливите месеци во незаборавната 2001. Нивното дело ја погоди другата страна на приказната. Кој сакаш оваа тема да заработи, да издаде една информација од страна владата или од некој друг. Потоа сакаме да видиме кој беше агресорот, дали беше навистина агресор или тоа беше некој судир, обичен како што сака да каже некој луѓе. Потоа едноставно сакаме на граѓаните на Република Македонија да им изложиме една материја која беше табу тема Македонија. Бас люфтен ндрише кит ндрише. Бас люфтен нандодан зди са росте. Пат зди са в Росија. Пат зди са, пршемал, макина чучу на аер. Еде, кур нук јан зболува тоа. На Македонија и на сите нејзини лојални граѓани, ова како посвета стои во книгата на Слована «Војната во Македонија» во 2001 година. Против удар, критичко согледување на делото на Арсовски, Кузев и Дамјановски, зад него стои перото на генералниот секретар на ДУИ, Гзимо Стрени. Тој зборува за другата страна на приказната. Војниот конфликт се случи за албанските права, а не за приграбување територии. Причините и целта се други. Но едно е јасно, имаше многу загубени животи, многу инвалиди, трагедии. Фактите потврдуваат, 2001-та остави трајни траги. Утре од Тетово се обидува да се организира собир што би требало да биде присетување на настаните под Кале 2001 година.
Овие денови во јавноста се отвори во рамките на политичкиот диалог и заштита на правата на припадниците на ОНЕ. Значаен дел од македонските бранители се незадоволни од заштита и социјалниот статус во поствоениот конфликт, особено на луѓето кои беа ранети или со излегоа со травми од војната. Мои вечерашни гости на овој дел од темата не, значи веќе зошто војна и по која цена конфликт, се Абеден Зумбери Куманово, Ферат Несимитетово, Стојанче Ангелов, Оливер Пановски Прилеп, Ацо Стојановски Скопје и Дамијан Стојановски, генерален секретар за сите деца во светот. Зумбери, имате жртва во семејството, која од 6 години наназад гледате на страна, со наназад. Дали мислите дека таа жртва може да биде компензација за колективните права што ги остварихте? Као човек прашува. Види што, било што да се случи сега, да се даде било што, не може да ги, да ги врати тие животи што беа изгубени и да ја лечи таа болка што ни, се, што ни е створена на нас. Работа е да, како дојде до војна, што дојде до војна. Ние ако почнеме да се пак вратиме назад и да се, да се рачунаме еден кон друг, националисти, терористи, било што, значи ние, ние се враќаме назад. Постојат две мотивации, аз така мислам дека ги рачунам, а сигурно и вие, дека постои позитивна и негативна мотивација. Ние сега, ако почнеме да, да зборуваме за негативна мотивација, значи ние сега не се спремаме за воиднина како да одиме и што да, како да чекориме, него ние се враќаме назад. Сега, јас го искористам прилика на таа жена што се јави, што му е погинет мажот. Жално ми е стварно и, и, и она жена треба да, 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 да е заштитена и неговото семејство да е заштитено, ама и она треба да свати дека и од другата страна има мајки кои плачат, има, има, мојата фамилија е целосно уништена во 2001, што, што значи деца, жени и, и, и млади беа погинати, масакрирани. Имам јас ви донесе една касета, кога сакате, како, како телевизија, пуштите да ја види македонската јавност. Во... Да не се враќам, ја не сакам, затоа не сакам, од 2001 натаму, од Охридски договор натаму, не сакам да се враќам. Не сакам да се подсетам на тие грди војувања, сега да не влегуваме кој во право, што во право, затоа треба една цела емисија, да се, да се кажат само мотивите за тоа, зашто дојде ова. Работа ни е сега да зборуваме од Охридски договор наму. Нека ми каже некој од вас, дали само, да, само ова да кажам. Нека ми каже некој од вас, затоа што сум бил учесник во таа војна, значи сега јас треба, што треба да правам? Да ја напуштам ова земја, да работам за ова земја или да, да бидам, да бидам нормален човек, човек како вие. Ако, ако значи, зашто да одговарам? Затоа што земете го, земете го микрофонот. Господине, треба да одговарате вие за тоа што го сторивте. Да, што сте нападнавте територијалните интегритет и суверенитет на Република Македонија. Кога сум убил јас? Молам? Дали имате, имате доказ дека јас сум убил некого? Вие зедовте пушка во рака против системот на Република Македонија. А за, за нас тој систем како беше? Па вие не го признавате. Па не го признаваме, зашто не беше ама за нас. Ама од кој причини? Господине, само еден пример го спомна, Липковската брана. Две брани постојат во општина Липково. Ма не е само Липковската само, брана. Само ова пример, еден пример ти го дадам. Добро. Две брани постојат, поминуваат низ Липково, сите македонски села и Куманово надоле примаат вода за пиење, цела општина Липково нема ни канализација, ни вода за пиење. Во овој век, 21 век, да немаме вода за пиење, не знам... И што треба да значи тоа? Значи, да, секој ми дојди инкасан дома, јас треба да земам пушка во рака, не? Молам. Или полицаец? Доволно. И што сега треба пак тие болки да ги враќаме назад? Не да ги враќаме, има некои работи што треба да ги објасните тука. Тука... Например, ќе оземиме примером масакра во Вејце. Кој го стори тоа? Вашите дисциплинирана војска? Или некои крмдици? Па сигурно таа војска е пошла да убива некога, затоа е убивена. Ама кој го стори? Кој? Па го сториле тие што, што, што го штителе... Кај се пошла таа војска? Молам. Добро. Кај се пошле тие? Ве молам. Па не знам, вие кажете ми. Господин Ангелов, ве молам. Ja. Господин Ангелов, повредени ли сте во војната? Да, бев ранет во Рачиново. Во Рачиново? Тешко? Прилично тешко. Во десниот бел дроб, притоа куршумот минувајќи низ моето тело, оштетил крвен сад поголем, дојде до силно крвавење, крвта буквално мистичен из уста со силен шум, десната страна неа чувствувам... Дали сте сега рехабилитиран? Много. Исто како порано. Вака ми делувате здраво, живо, право? Да, затоа што во моментот кога бев ранет, бев
пълно со енергия и бев много добро трениран, а и после тоа продолжив понатаму со тренинг, не се предадов. Кој ви излече од... Доктор Карагьозов ми го спаси животот во Државна болница. А оттаму ми извлекол колегите. Место докаде што паднав, сам не можев да мрднам нито еден метар, ми извлекол моите колеги, припадниците на тигрите. Од Рафал или од снайпер? Бев погоден со еден куршум 7.62 пута 54. Тоа или некој снайпер или митрлес. Меѓутоа падна прво граната и тоа не беше само еден истрел, туку беше канонада од истрели. И стои после моето паѓање, борбата продолжи со многу жесток интензитет, така што во еден момент оние кои што ме излекува не може понатаму да продолжи да ме влечат, ме остави и продолжи да се борат, па се навратија пак назад. И јас, откако ме мене излекува, тие од таму уште едно половина час не можеле да се излечат, бидејќи борбата беше навистина жестока. Ја видовме солзата на малечката од семејството Зимбери, ја чувме личната травма на сопругата на еден од загинатите. Може да ја видиме вашата рана? Сега да се совлечам? Може како не. А? Може. Нема да ви биде незгодно? Не. Добре. Да беше снимено, јас ви понудив. Дека, како рана... Не, сакав да ја покажете и да ја прашам директно, и тоа многу безобзирно. Прашите ме без да ја покажете. Дали е тоа демагогија во која сакате да ја уновчите раната? Па јас вас би ве прашал, ако јас сега ви дадам вас 1 000 000 евра, да ми дадете вие третина од вашето белодробно крило, колку што мене ме извадија, дали би прифатиле? Немам одговор. Јас немам третина од мојот десен белодроб, понатака, моите ребра од десната страна се врзани со жица, многу убаво изгледат на ренген, жицата до душа е златна, паѓам во искушение да ја извадам. И полсно со шрапнели од кошулицата на куршуми. И сега, тука би допрел еден друг момент. 2002-о, кога СДСМ ја освоја власта на 15 септември и кога требаше да направат препорот на Македонија, има еден куриозитет, еве мојот личен пример, а тоа беше и генерален однос кон бранителите. Владата беше формирана во сабота. Во понеделник Бранко Бојчевски беше ставен за директор на Бирото за јавна безбедност. Тој е некој многу тежок стручњак за специјални единици. Во вторник, во 9 часот, мене ме сменија од замени командант, ме ставија помлад инспектор за останати имутни деликти. Без разлика на мојот чин генерал майор, кој што го добив од министерот Љубе Бошковски за воени и повоени заслуги. Значи, јас тој чин бе вонеднонапреден. Јас знаев дека сум премногу млад и дека не треба да бидам генерал. Ја бев кај министерот Љубе Бошковски, се обидов да го убедам дека не треба да бидам генерал. Меѓутоа, тој не сакаше да слуша. И каже дека ако некој треба да биде, што си ти? Буквално така, за тоа имам и сведоци. И сега доаѓа СДС и кон мене се однесуват како да сум јас државен непријател број 1. Јас во оваа прилика би ги пофалил нив. Јас и во периодот на војната и потоа немам една обична телефонска закана по телефон. Да ми се јави некој албанец да ме испцуе или да ми се закани. Со нив немав никакви проблеми надвор од оние борбени дејства. Значи, условно кажам, имате проблеми со нашите. Не со нашите, со тогашната вркушка на СДСМ, бидејќи јас како директно одговорник и посочен тогашниот премиер Бранко Црвенковски, министерот со чудна насмевка Хари Костов, понатаму Бранко Бојчевски, директор на јавна безбедност, и Борко Марковски, подсекретар за униформирана полиција. Тие направија масакар на припадниците на безбедностните единици. Стојановски, колку има ранети и бранители? Бројката е некаде околу 340 официјално признати, од половина 170 се од армијата, останатите се од полиција, меѓутоа црната бројка, така наречена, се уште не е дефинирана со оглед на тоа да многу бранители кои што во конфликтот беа ранети, не посветува многу внимание на тоа да обезбедат медицинска документација за повредите што ги има, така да имаме луѓе кои што се со прослени рани и така натаму, немаат никаков документ, односно не може да докажат дека биле ранети во конфликтот и не уживаат одредени права. Мислиме, дали има податоци колку припадници на ОНА би требале да бидат подложни на евентуална законска, формална или неформална заштита и некаква материјална сатисфакција, социјална и материјална сатисфакција. И дали мислите, например, дека за борци на ОНА, кои се бореле за национални права, за голема кауза и идеја, е соодветен терминот ресоциализација, не баре се криминалци? Вака, децидно бројот, не го знаеме. Веројатно бројката се движи
около 200-300. И без погинатите, мислим, ранети. Ако тука не навлегуват луѓе што се травматизирани, мислам за ресоциализација секако дека тие кои биле социализирани. Меѓутоа албанците никогаш не биле прифатени во друштвото. Ние сме се рачунале како приватен народ, прочем сме имале приватен универзитет. Нашите населени места приватно сме ги градиле и патиштата и таму каде што биле мешовити средини се инвестирало. Инаку ние сме се обиделе и порано, меѓутоа националната еманципација доведе до тоа да доаѓаме во предвид да доаѓаме до кавги. Тоа е позитивно. Бидејќи штом се доаѓа до кавга, при таквата состојба доаѓа до вистината, бидејќи само нервозата, односно алкоолот или нешто слично на тоа, ги открива намерите. Впрочем, тогаш има, се наоѓа и манир на действување. Така што ова Македонија го унапредила набргу, након тоа стана земја кандидат. Без Охридскиот договор ние бисме се одолговлекувале со десетина години. Добро, и сакам само еден момент, Зимбери, македонски, да речам, безбедности сили ретко кој профитирал или ја сдели судбината на човек кој е ја сгрешил работата. Дали профитира генералите на ОНА од статусот и од војната? Профитира само оние кои се фатат за политика, тие да. А иначе, еве, јас лично ви кажувам, јас се уште сум раселено лице во Куманово, живеам под кирија, без куќа, без ништо, што значи, така. Некој што се нафатеа за политика, во грбот на војната, со крвот на што пролива во војната, и ја искористија таа прилика во име на војната да профитират, и пуно од тие имат сега нормално богатство, некој може да порано немал ништо, сега има, али повеќето од тие луѓе се сиромашни, тие чесните се сиромашни и си ја гледат својата работа. Добро вечер во 23.20, кој тоа не следи? Добро вечер. Кој велете? Иван од Прилеп. Кој велете? Златко Апостоловски, Джанго. Да. Бе во конвој во Карпалак. Имам голем поздрав за тие тројцата од ваша лева страна, што се сакам да поздравам, привеќе се бранители на Македонија. А тие од десна страна, твоја се терористи. Тоа е чисто. Сакам да ги прашам, и македонската јавност да ја прашам, дали може ти од десната страна, 25% биле албанци, а ние сме 75% македонци. Како кажува тоа другарчето, дека може ли Куманово, Скопје, ООНа, да ги... да изгубе Македонија он? Добро, благодарам. Но... не дозволи се... кажете ми, господин Стајновски, дали сега речникот на конфликтот го заменуваме со речник како да им се обезбедат права на луѓето кои настрадале од војната? Прво да кажам, значи де факто имаме една страна која е бранител на суверенитетот, интегритетот и уставниот поредок на Република Македонија. И друга страна која бара свои права во матичната држава каде што живее. Имаме рамковен договор, значи немаме уставен поредок, немаме де јуре права. Самото тоа, значи, ја дефинира состојбата, самото тоа ја дефинира состојбата на одговорот на вашето прашање, дека сите тие работи треба да се концепираат од страна на државата и да се постават, дека овој мултиетнички карактер на Република Македонија, кој го дефинира петмина луѓе, значи петмина подписници на рамковен договор. Тоа, дали може би не е ни по моја воја, може би не е по ничија воја, меѓутоа, тоа е сегмент на нашиот денешен устав во државата во која живееме. Значи, тие се реалните постулати. Добро вечер за нашиот гледач. Алло, добро вечер. Повелете.
сте воно од Скопје, само две прашања. Да. Едното прашање до вас, ако прикажувате за малтретирање, како безбедносните сили на Република Македонија се понашала према албанците. Значи, пред мате што ги гледаме сликите, значи, тој е најверојатно инвалид, така? А зашто не прикажете сликите од двете? Па да се споредат, да се види. Кој како се понашали? Добро, благодарам. Дали имаш некој гледач? Јас ќе го одговарам. Добро вечер. Нема. Појдете. Предходно изговарав некоја манипулирање, што дословно господинот генерал во право по него реагираше така што беше навреден, нели, по тоа дека не сме биле манипулирани, како може да се објасни во Вејце сите да бидат од Битола и во Карпалак сите да бидат од Прилеп, а додека имаме некоја карта што беше прикажана за размена на територија и после одмалување на куќи на турците, албанците во Битола, дали не била некоја режија, по моје мнење, да биде етничко чистење на Македонија на два дела, односно на еден поголем дел и еден помал дел. Тука, пошто фалат аргументи, не би навлегувал, чинам дека злонамерници ги пратиле тие млади војници или бранители до Вејце, знаејќи дека целата шара беше под униформа на нашите бранители. Добро. Се имаме... Тука мора да се вмешам, немате податоци, не ви замерувам. Значи, групата која што тргна кој Вејце се работеше за патрола. Затоа сум многу добро информиран, тогаш бев командант во последната единица на полиција. Значи, во една рутинска патрола, токму тој период имавме едно затишје. Повеќе од две недели немаше никакви воени действия, немаше ништо. Луѓето затоа и беа невнимателни, затоа и загина. Беа малку поопуштени, бидејќи имавме период на затишје, кога воените действия беа прекинати. Сите од Битола, овде така, сите од така, таква беше структурата на нашите единици. Значи, полицајците беа од битолската последна единица, а волците беа од поднината единица, беа од разни градови. Значи, тие беа на друг принцип. Тоа е случајно. Значи, последните единици, последните полициски единици функционираа по принцип територијален. Значи, имавме група од Штип, група од Битола. Добро, да не се враќам тоа. Јас сакам на крај. Бидејќи сега имаме една актуелна ситуација која е контроверзна. Прво, дали да се изедначат во правата? Прво, дали имаат права и бранителите и борците на ОНА? Тоа е една работа. Второ, ми да. Овај реплицираше господинот генерал, само директно, директно во ова. Видете, како што и сами на почетокот изјавивте, дека фактички имаме две единици на овај... Две здруженија. Здруженија на ОВК. Имаме дури 8 здруженија на бранителите. Јас мислам тоа да биде едно здруженије за сите, подеднако, бидејќи ако ова војна се рачуна како суд и тој суд донесе конечно решение дека уставот не чини, фактички ние сме биле во право што тој устав сме го нападнале. И фактички треба да бидеме амнестирани, бидејќи сме... Па сте амнестирани? Не употребив некој поадекватен термин. Значи, фактички, ако успеело нашето залагање дека уставот е променет, фактички тие што го браниле тој устав биле криви. Не би не влегле до таа мера, не сме тука Меѓународен суд. Меѓутоа, кога е веќе се постигнува еден договор, како што е Охридскиот рамковен договор, жртвите се од иста крв. И ми имаме 4 групи на крв. И нашите деца плачат, како што плачат децата на загинатите бранители, и нашите мајки плачат за своите синови,
ние војната не донесува цвеќе, војната се полие, го полива местото со крв. Ние ќе мора да се суочиме и со последиците од војната. Ние мораме заеднички да сожалуваме за тоа што не успеле нашите политичари благовремено да го да действуваат, да не доаѓа, дури и да го да ги мотивират повеќе кој што ќе војува да го наградат во генерал или тоа што не сум господинот чувствувам дека е професионален офицер, му завидувам на неговата убеденост и храброст, така треба да бидат. Меѓутоа реков, па го бранам тоа дека уставот неќе го сакам док Македонија не биде без граници во Европската унија. Кусо Стајновски? И тој господин да биде генерал на НАТО војската во мировните мисии. Значи, во контекст на ова прашање, јас ке кажам, работам конкретно со десата на загинатите бранители. Од 2001 година наваму. Минатата година за прв пат го доделив орденот за носители на мирот на децата на загинатите припадници на безбедносните сили. Јас лично го дојав тоа и медиумски беше презентирано. И поставив едни координати за да воспоставам контакт, значи со децата на ресоцијализација работам постојано, не се криминалци, и експертизи од толеранција на насилна комуникација. Имавме земски камп Крушино и тоа беше медиумски проследено. Зборувам за децата на загинатите бранители. И постојано во текот на годината има посебна програма за тие деца. Се обидов да разговарам со господинот Фазли Велио, меѓутоа не добив никаква повратна информација за комуникација. За заеднички камп? За заеднички, за комуникирање, да се воспостави комуникација, па на тамошни текови. Сакам да констатирам едно, дека овие луѓе тука, ја не ги познавам, меѓутоа од оно што го изјавуваат, навистина се добронамерни. Но, идеолозите денеска имат многу поголеми социјални права него и припадниците на безбедносните сили, бидејќи и самите тие учествуваат и земат 60.000 денари во работата на законодавниот дом или предходно во власт. И обратно. Значи, тие работи народот мора да ги надмине и мора да ја земе во предвид кохерентноста на постоењето на македонската држава. Треба да ја сакаме Република Македонија и треба да се свати дека демократските вредности, демократските постави на оваа држава после рамковниот договор гарантираат социјални права на сите граѓани. Е банално ако едната страна биде иземена, а другата има права. За жал, можам да го коментирам и законот што го имаат припадниците на безбедностните сили, кој де факто уредува многу принципи, меѓутоа де јуре, јас и денес се борам за некои од децата, дали за стипендија, дали дури некои банални проблеми за сместување во студентски дом и така натаму, што државата некако го изгуби слухот по однос на ова проблема. Поштовани гледачи, за жал не можеме да одговориме на сите прашања, но ако ништо друго, барам ќе се обидеме да ги доставиме до јавноста. Ти да одговарам? Не. Може ли да ти одговарам на тоа? Да? Да. Сегашниот устав зборува, не минатиот. А што вие сакате ние за тоа што се боревме, за УЧК, сакате уште да работиме за тоа, нели? Јас имам едноставно прашање на крајот од емисијата, многу едноставно. 6 години понатаму, ве молам, благодарам. 6 години потоа. 6 години потоа. После се што е направено. Дали крајната цел може да биде повторно пушка на нас против пушка, куршум нас против куршум? Моето залагање, јас овој одговор ќе го дам. Моето залагање од војна 2001 до сега е да се смират работите и затоа е нашата организација за да ги рехабилитира тие што беа учесници на војна, тие деца што станаа без родители, да се сгрижиме за нив доколку док почне држава да се грижи. Ќе се грижиме до крај, работиме на тоа. Јас лично бев
прв човек кој работев на враќање на пилот планот на полицијата во општина Липково. Цело време се додека беше инсталирана полицијата. Момент само, не паѓате. Цело време се ангажирав како советник за безбедност на општина Липково да сварам мир во општина Липково и да враќам живот во нормален живот. Сега се бо... мене општо не да каже некој дека сум станал, сум кажал дека за овој повреден што е бил, сум нешто против он да добива право. Јас сум затоа да сите тие сирачиња, тие што погинале, тие погинале. Отишле, бил терорист, не бил, тие отишле. Ние бараме за нивните деца, што е крив детето што останал без татко да остане сега без де. Сега значи ние тоа мотивација, негативна мотивација му даваме на тоа дете за он погинал му татко и да се убеди дека значи неговиот татко имал право што се борил, сега ќе се борам јас. Значи пак ние после неколку години пак од тие деца ние да формираме УЧК и да го нападнеме држава. Вие сите ги знаете по име презиме нашите. Ве молам. Добро, имате намера сега, ја не се. Јас не мислам така како што вие мислите да се вратите назад. Зубере, ме молам. Ангело. Јас мислам да ги тие работи забравиме више, да почнеме нов живот. А нов живот не се... Вие нашите ги знаете сите под име презиме. Ние вашите не ги знаеме кои се. Како ги знаеме? Што е тоа вашето толкова? Што ви биде? Молам. Па и нашите имате име презиме. Ве молам. Ви давав еден збор, доволно е сега. Мислите без име и презиме ние бараме закон? Ние тој закон што го бараме за нашите да биде, ние имаме име, имаме податоци точно колко се инвалиди, колко се погинати цивили, колко се борци. Имаме наша организација во тоа работи. Имаме сите податоци. Ангело, вашите... Але мова. Како ми се ги прет? Да? Каде што се знаеше во акцијата и таа. Да? Ве молам. Каде да пријавиме? Ве молам, Зимберен. Не, каде да пријавиме? Кажете поред. Кога вие уште не познавате. Зимберен, ве молам. Само нешто сакам да се обратам на овие колеги, како сакат, не знам, пријатели како сакат нека ме рачунат. Они дека ја тражат кривицата кај политичарите нивни. А за конфликтот 2001-ва сакам да кажам, поради се спомна и територија тука. Ние имавме територија добиена колко сакавме, можеме уште повише да взимаме и плюс ни беа понудена од политичарите. А што сега, например, но може со СНИФ да се протистават, сега на господин Зимбери да он одговара за некои работи, што е најмалку крив, да не го барат кривиста кај него. Неко го барат кај Любчо Горгиевски, што беше командант он таму некогаш и кај Бошковски таму што е во Хаг, нека го барат кај него, а он не може он ништо да одговара. Ова сега на крајна емисија не е во ред. Сега на ова имам 5 минути за зборување. Љубе Бошковски беше министер за внатрешни работи, тој ја бранеше Македонија од напаста на терористите. А тој е во Хаг. Тој е иронијата на нашата држава. За господинот Зимбери ќе кажам. Јас исто мислам дека вашите воени инвалиди и семејствата на загинатите треба да бидат на некој начин обештетени. Меѓутоа не од Република Македонија, не од владата на Република Македонија, од оние за кои што се бореа. Факт е тоа дека тие се оштетени, факт е дека треба да бидат обештетени, меѓутоа никако од Република Македонија. Дури и за оваа држава, кај што служиме за експеримент, за поле за експериментирање на меѓународната заедница, тоа е премногу. Тоа ќе создаде таков револк кај македонскиот народ, оние кои што пукаа на нас, да земат пари од даношните обврзници од македонците. Спрема ваше искажување, значи само еден момент. Спрема ваше искажување, значи вие нас не учите дека ние треба да ствараме паралелен систем во Македонија, да имаме само момент. Да имаме паралелна влада, министри и не тие министри ние да ги финансираме тие фамилии. Не, само да си направите. Јас сум против тоа. Само да направите. Ја партиципирам во оваа држава со порез, плаќање на даноци, на све. Вие сте еден од ретките, обично знаете дека не е баш така. Добро, во ред, да. И јас ви гарантирам дека вие плаќате, али другите помнат. Сите плаќаат. Сите плаќаат, само мене. И додека плаќам во оваа држава и во оваа држава ги тражам тие права. И должен е држава да ми ги даде тие права. Доколку не ги дава, тоа значи се бориме против неа, не ги дава пари за тоа да не разговараме повеќе. Поштовани гледачи, емисијата чуму завршува. Се разбира, започнува новата политичка полемика околу тоа на каков начин треба, можат или ќе мора да бидат заштитени
бранителите на македонските безбедности сили и припадниците на ОНА. Тоа е дилема која добива политичка конотација, добива и дневно актуелно значење. Пријатна вечер, се гледаме следната вторник.